Најбараниот музички состав од Македонија. Момците што 10 години ги освојуваат срцата на публиката каде и да се појават. Конечно, група Маестро на голема турнеја во Австралија, во организација на Македонската црква Света Недела од Gold Coast. Започнете ја новата 2024 година со убава музика, незаборавни забави, многу љубов и со позитивна енергија. Звукот на Македонија доаѓа во Австралија за душата да се радува, за тоа што има зошто душа да е.